Следната тема е исто така многу важна, иако испаѓа навидом дека не е во надлежност на општината, за која сакам да го споделам моето размислување, се состојбите со фабриката во Преварец. По постапката што ја покренавме пред Државната комисија за одлучување во управна постапка во втор степен, како резултат на реакциите на велешката јавност, Министерството за животна средина и просторно планирање одма ја одзеде еколошката дозвола на каменоломот Технопавер од Скопје за фабриката во Преварец. И покрај фактот што дозволата е одземена на 4 јуни годинава, фабриката продолжи да работи цело лето. Иако ова е А инсталација под надлежност на Државниот инспекторат и во надлежност на Министерството за животна средина и просторно планирање, инсталацијата се наоѓа на територијата на општина Велес и граѓаните на Велес се директно засегнати со влијанието врз животната средина од нејзината работа. Како градоначалник на општина Велес, сум должен да инсистирам да се преземат сите неопходни мерки за заштита на животната средина и здравјето на граѓаните. Затоа би сакал да ве известам дека ги преземаме сите законски мерки во наша надлежност. Доколку сопствениците на компанијата продолжат да работат без дозвола, ќе се организираме со граѓаните и ќе реализираме акции за спречување на понатамошната работа. Денешниот инспекциски увид од наша страна покажа дека во моментов варницата не работи. Сепарацијата запрела со работа пред неколку дена и е предмет на ремонт. Ние будно ќе ја следиме состојбата и ќе ја информираме јавноста за сите понатамошни мерки. Очекуваме во постапката за добивање на А интегрирана дозвола да биде вклучена согласно законот и општина Велес, а не да биде заобиколена како што била претходниот пат. За ова е информиран и заменикот министер за животна средина и просторно планирање, претседателот на владата, господинот Заев.